Кои се вашите информации, што се случува на аеродромот во Кабул? Денеска се случна потреба со супругот. Сега ситуацијата на аеродромот и во базата на аеродромот што се наоѓа е стабилна, мирно е. Навлизени се во Кабул, веќе талибанците, но лека навлегуваат, тоа знаеме со сигурност. Подалеку се малку од нив, меѓутоа сега ми кажат дека е безбедно во базата. Дали добија некои контакти и информации од дипломатите за процесот на евакуација? Од МНР вчера ги контактирале некои од нашите. Ги прашале каква е состојбата, дали е се во ред и дали имаат план за евакуација. Од таму се уште чекаат, значи прво ќе бидат дипломатите за евакуација, после тоа чекаат да видат што ќе биде за нив, што ќе се случува, кога ќе бидат и како ќе бидат евакуирани. Колку луѓе се заедно таму од Македонија? Па моментов бројкава точно околу 50 на вице да се. Точно не би знаела да кажам,